Уште утре обвинител назначен од Државното обвинителство ќе застапува предметот ЦЈО пред Скопскиот кривичен суд. Станува збор за случајот Монструм, кој од Државното премина во рацете на ЦЈО. Него го застапува обвинителите Фатиме Фета и Гаврил Бубевски, Државниот обвинител Љубомир Јовески. За Канал 5 вели дека приоритет на Државното обвинителство се предметите кои се во судска постапка. За истрагите и предистрагите дополнително ќе се одлучува. Приоритетни се предметите кои веќе се во судска постапка. Веќе утре имаме судење на кое ќе се појават обвинители кои беа во ЦЈО, а сега предметот е во надлежност на Државното обвинителство, а кои ќе бидат назначени од Јавното обвинителство. Наскоро ќе донесеме и одлука за тоа кои обвинители ќе ги застапуваат и другите предмети преземени од ЦЈО, вели Јовески. Извори од ЦЈО за Канал 5 брифира дека очекуваат решение за сите предмети кои тие ги застапувале и останатите судења да продолжат без одложување. По одлуката на Советот на јавни обвинители да се вратат во матичните обвинителства, велат неизвестно е дали тоа ќе биде трајно решение или ќе се оди на варијантата што ја спомена Колевски, со нова систематизација да се зголеми бројот на места во организиран криминал и корупција и по спроведен конкурс да преминат таму. Опција што според нив е реална. Јовески за Канал 5 вели дека се размислува во таа насок, но засега тоа не е приоритет. Тие и денеска се на своите работни места на Рузвелтова. Обвинителите од специјалното јавно обвинителство се уште доаѓаат на своите работни места бидејќи се уште не ги добиле решенијата од Советот на јавните обвинители да се вратат во матичните обвинителства, но и добиле задолжение од Државниот обвинител да ги чуваат предметите кои што ги застапуваат. Во меѓувреме власта го разгледува новиот предлог закон за јавно обвинителство што вчера го достави опозицијата. Очекувањата се дека до петок работните групи повторно ќе седнат на заедничка маса, но од Министерството за правда вела дека засега средба официјално не е закажана, иако не ја отфрлаат можноста тоа да се случи наскоро. Да се задржи актуелната организација на јавното обвинителство, шефот на обвинителството за организиран криминал и висока корупција, кој ќе ги преземе и надлежностите од ЦЈО, да се избира по предлог на опозицијата и за позицијата да може да конкурираат и професори со право, се дел од измените што ги предлага ВМРО-ДПМНЕ.